Матурантите од средните училишта во Штип денес не беа на настава, зашто требаше да ја следат агендата на премиерот Зоран Заев, и тоа поврзана со прославата на формирањето на универзитетот, кој СДСМ го оспоруваше и негираше. Со вакви обвинувања излегоа денес од локалниот огранок на ВМРО-ДПМНЕ. И како по навика, убавите и свечените моменти СДСМ ги зачинуваат со бандитски одлуки кои асоцираат на ниски политички злоупотреби на деца. Со овој бесрамен чин, СДСМ ги изложува младите на политичка агитација и без дозвола на родителите, малолетните ученици денес нема да присуствуваат на настава за да ги пополнат празните места во салата на Домот на културата во Штип. По повод овој случај, власта е должна да одговори. Кој даде дозвола учениците од четврта година да отсуствуваат од денешната настава? Дали и овој пат учениците ќе учат во сабота за успешно да го совладаат материјалот? И за крај, дали младите штипјани не се мета на предизборни манипулации од страна на највисоките државни структури? На обвинувањата од ВМРО-ДПМНЕ реагираа дел од директорите на средните училишта со писмено соопштение. Недолично е една политичка партија да ги меша учениците онаму каде воопшто не им е местото, во политиката. Ниту еден ученик, ниту сега, ниту било кога во изминативе две години не е ослободен од настава заради негово вклучување во политичка агенда. Она што е вистина е дека денес матурантите беа дел од отворениот ден на факултетите од Штипскиот универзитет, кој е организиран токму за нив како идни студенти, пракса која се спроведува во изминатите 12 години. За информација на јавноста, но и на ВМРО-ДПМНЕ, кои очигледно не се добро информирани, посетата на штандовите заврши многу пред премиерот воопшто и да дојде на свечената седница. Оттука некоректно е нашите ученици да се ставаат во било кој друг контекст освен образовен. Стои во реакцијата од директорите на средните училишта.